Тоа е доста добра вест, спадот на невработеността. Споредено со истиот квартал од минатата година, значи со една година наназад, имаме пат од 2,8%, а споредено квартал со квартал пат од 0,1%. Било каков пат на невработеността во услови на ваква политичка криза е добра вест. А каму ли пат од 2,8% за една година, имајќи во обзир дека во таа една година перманентно, постојано, сме во ситуација на политичка криза предизвикана од нашите политички опоненти и како инструмент на нивна борба за доаѓање на власт. Не како инструмент за движење на земјата напред, туку како инструмент како да изисвуваат нивно доаѓање на власт. Така што сите мерки што беа преземани од страна на владата, ги имаше огромна плејада на мерки, заради кои што добивме и многу признанија меѓународни од многу значајни личности во светот на економијата, институции, меѓународни финансиски институции. Успеавме со многу напори, со давање голема подршка на домашната економија, но и силен импулс и поттик на странските инвеститори да дојдат во Македонија, успеваме да имаме континуирано намалување на невработеността. Во некој квартал таа е поголема, во некој е помала, но постојано е намалување на невработеността. Јас ќе ве подсетам, во едни други времења имавме континуирано зголемување на невработеността. Таа некаде во почетокот на 90-тите беше околу 18%, за да стигне до 38% пред нашето доаѓање во владата, од кога континуирано опаѓа и сега дојде до од 38 на 24,5%. Јас сум сигурен дека со остранувањето на оваа политичка криза, намалувањето на невработеността ќе биде многу поголемо, ќе има поголем импулс на економијата, на инвеститорите, домашните и странските. И затоа е многу важно опозицијата да разбере дека кога се обидува да дојде на власт со деструктивни чекори со кои што крајниот ефект е кај граѓаните, а тие се доволно искусни да сватат дека тоа што тие им го прават е негативно за самите нив, за граѓаните, кога тоа ќе го свати опозицијата и ќе го смени стилот на борење за победа на избори и за доаѓање на власт, тогаш може би ќе има и поголеми успеси. До тогаш ќе тоне. Но за жал се обидува да ја потони и државата. Ние го правиме нашиот максимум, тоа да не им го дозволиме. Не е лесно. За сега добро успеваме со минимизирање на тие штети, но битката е исцрпувачка.